По минатонеделната посета на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на Кичево и Кичевско, вчера и пратеникот во Собранието на Република Македонија од ВМРО-ДПМНЕ Зоран Илиоски оствари средби со граѓани од повеќе населени места во Кичевско. Во поранешната општина Другово, пратеникот со жителите разговараше околу нивните проблеми со кои се соочуваат, со цел на истите да им се излезе во пресрет и да се разгледаат можните решенија. Целта на денешната посета на бивша општина Другово или населено место Другово и околните места е да, како функционери на партијата, како пратеник од петтата изборна единица, поблиску се запознаеме со проблемите кои што ги имаат луѓето од населените места, конкретно од ова населено место, да можеме тие проблеми ги артикулираме пред надлежните министерства, пред владата на Република Македонија и во пресрет на наредните избори, тоест на програмата која што припремаме како партија, да можеме дел од тие проблеми да пробаме да ги решиме кој побрзо, кој покасно. Како функционери на ВМРО-ДПМНЕ, Илиоски истакна дека редовно одржуваат средби со граѓани од повеќе населени места, одблиску запознавајќи се со нивните проблеми и барања. После оваа средба, пратеникот Илиоски се сретна и со жители на селото Србјани и општина Пласница.